Pa i zdravo. Ovo vrijeme ovo me natera do Tromena slanina. Me posjeti malo sam na jesen zima i rešiv jedno vakumirano parče da otvoram i da ga probam. Ovo parče je vakumirano, znači negde ноември месец е вакумирано, 2021, а сега ќе отвориме после толкова време и да видиме нешто личи. Како и секогаш, само со вас, со никој друг. И сами гледате, па би отворили некој купечко парче. Внатре ќе има вода, дека нема вода, ова е сур. Ова е све сур. Сега да го видиме само парче, да дали е добро или не е добро. Како и да е, машинова ќе си каже, тенко сечено, пробување, чини, не чини. Како сега ще правим еден пресек на половина, за да биде, да го видиме каква е средината, да ја видиме. Парче го е лудница, на изглед. Не збори на вкус, вкус уште не сме пробали, на изглед тебе го. Ја мислам дека вкусот ќе биде прекрасен. Ама пред време да не збориме, ќе пробаме, па ќе видиме како ќе биде. Включиме машината и пробата следува. За проба. Па ќе видиме со нас како ќе биде. Еве, сами можете да видите. Еве го. Како би изгледало. А сега може да пробаме. Значи, ноември месец правено, вакумирано. После толку месеци пробувам. Да ви кажам дека уште хубаво е. Фала ви што ме следите. Групава станува се подобра и подобра. Трудете се, не се откажувате. Ова е нешто природно кое што го јадеме. Нема адетиви, нема додатоци некои. Научете се да го правите. Тука сме ние. Екипата зрено месо, која што ќе ви помогне во секој можен начин. Фала, уште наш. Чао.